Почитувани, СДСМ пред изборите, пред само една недела, пред граѓаните ветуваше просечна плата од 30.000 денари, повисока минимална плата, нови вработувања, зголемување на пензиите, и тоа не еднаш, туку два пати годишно, а веќе вчера пропагираше отпуштање во јавниот сектор, намалување на платите и кратење на пензиите. Ете, на ова предупредувавме. СДСМ сакаше на граѓаните да им подметне уште еден 15 септември, но за среќа овој пат мнозинството на граѓани не поверуваа во лагите. Тоа е единствената позитивна страна од сето ова. Од опозиција овие луѓе нема да можат да им наштетат на граѓаните на Република Македонија, да отпуштаат луѓе од работа, за да ги вработат своите послушници, да кратат плати и пензии. Кога тие беа на власт, ги скратија пензиите за 8%. Ниту еднаш не ги покачија, а ги скратија за 8%. Пензиите ги исплаќаа на рати во три групи во месецот. Пензиите постојано доцнеа. 200.000 граѓани беа избркани на улица и останаа без работно место, што значи дека 200.000 семејства беа оставени да живеат во сиромаштија и без средства за егзистенција. Стапката на невработеност изнесуваше рекордни 38% во светски размери. Благодарение на политиките и мерките кои ги превземаше владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, потоа беа искреирани нови 160.000 работни места и стапката на невработеност е сведена на историски најниски 23,4%. Мнозинството на граѓани се одлучи за нови работни места, а не за затварање на постоечките, реваншизам и бркање од работа. Им благодариме за довербата што ни ја дадоа и како што ветивме, ќе продолжиме со политиките и мерките на отварање на нови 70.000 работни места. Новата влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ја зголеми просечната пензија за 70%, а најниската пензија за дури 90%. За разлика од СДСМ, ние нема да ги кратиме пензиите, туку како што ветивме, во следните 4 години ќе ги зголемиме дополнително за 10,25%. ВМРО-ДПМНЕ во периодот 2007-2008 година, пред светската економска криза, ги покачи платите во јавниот сектор за 25%. Во октомври 2014 година се реализираше уште едно покачување на платите во јавниот сектор за 4%. Во следните 4 години, како што ветивме, платите во јавниот сектор ќе ги зголемиме за 10,25%. Ние сме првата влада во Република Македонија која што со закон ја утврди висината на минималната плата во земјата и, како што ветивме, истата ќе ја зголемиме на износ од 14.000 денари. Позициите се сега многу појасни. ВМРО и коалицијата се за раст на платите, на пензиите, на капиталните инвестиции, за економски политики кои што ќе ја придвижат економијата напред, кои што ќе обезбедат економски раст и ќе креираат нови работни места. СДСМ е за рестриктивна економска политика, за кратење на плати и пензии, за отпуштања, за намалување на потрошувачката, со што ќе се предизвика стагнација, кој што ќе доведе до нови отпуштања, до продлабочување на кризата, а потоа економијата ќе влезе во вртлогот од кој што ќе се најдеме на пат неповрат. Граѓаните денеска можат да се уверат. Ние кога ќе ветиме нешто, стоиме на зборот. Нашиот збор е столб на кој што може да се потпрете. Нашиот збор значи сигурност. Ви благодарам.